ВМРО-ДПМНЕ е пред генерален реизбор на претседатели на 76 општински комитети во целата држава. Објавен е конкурс кој ќе трае до 19 февруари, односно четврток. На првата седница на Извршниот комитет донесена е одлука за генерален реизбор на 76 претседатели на општинските комитети, на претседател на Унијата на ветерани, на Унијата на жени и на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Ова е шанса и можност за илјадници членови и активисти на партијата, кои имаат визија, цел, знаење да допринесат кон развојот на ВМРО-ДПМНЕ и на Македонија. Потребни се луѓе со интегритет, кои ќе обединуваат, кои ќе го сплотат членството и кои одговорно и посветено ќе придонесат во креирањето на политиките. Политики кои значат подобар и поквалитетен живот за сите граѓани. На овој повик можат да се пријават сите граѓани кои се членови на ВМРО-ДПМНЕ. Најдоцна до 19 февруари, а јавниот повик е објавен на сајтот на ВМРО-ДПМНЕ. И ова е одлична можност секој од вас да се приклучи со визија, храброст и одговорност да делува во организацијата. Ова е можност за секој поединец кој дава максимален напор, енергија, искуство и посветеност, кој е правичен и може да ги води своите битки и да ги води своите браќа и сестри во нови победи. Ова е шанса за секој член кој сака активно да се вклучи во креирањето и носењето на одлуки. Вратите се отворени за секој кој сака да биде дел од тимот кој победува. Сега е време да се вклучите и заеднички да делуваме.